най-големият предвидувач за дълг и квалитетен живот. Ако вежбаш и нищо друго не пазиш, повече ќе живееш, него ако све пазиш, а не вежбаш. Да си над просек 80% повеќе имаш шанси да не се разболиш од овие други. Луѓе што се удолните 25% на VO2 Max, иста лоша состојба како луѓе, како пушачи, што имаат срцеви заболувања и тип 2 диабетес. Без разлика на возраста, 60-70-100, ва вредност се подобрува. Така да, ако си физички пофит, подолго ќе живееш и ова е уште една победа за спортот. Замисли си ја последната декада од твојот живот, како сакаш да ти изгледа и што работиш денес на случајот за да ти биде таква декадата. Сега сигурно ви интересира како да се поправи. Маичките одат доста добро и за таа цел се договориме да воведуваме нови дизајни од време на време. Имаме и два нови дизајна инспирирани од книгата Пирей. Овој што го носам јас е само на црна маичка овој дизајн, тој што го носи Томе е дизајн специфициран само за бела маичка. Цената е иста, нарачките се исти на Instagram профилот на Байкерот и Кросфитерот. Примо предајата се уште се случува во просториите на Кросфит Скопје и добивате бесплатен тренинг со секоја купена маица при примо предаја. Само донесете си опрема и најважно се чисти патики. Фала ви на сите што не поддржувате и нарачувате. Така што на некој начин ова ми е, не знам, ја некако ја гледам како една од најважните епизоди до сега. Затоа што директно збориме за долговечност, за квалитетна живот и тоа буквално за секој човек почнува од овој момент па натака. Дали си 5, 10, 50 или 100 години ќе збориме за работи кои што се докажани и субјективно и објективно и од наше искуство и од сечие искуство дека важат во било која доба на возраста и влијаат позитивно. А тоа е? А тоа е VO2 Max. VO2 Max е најголемиот предиктор за долговечноста на животот. Број 1. Не е ова моја изјава. Значи ова се еден куп истражувања у последните 10, 15, 20 години кои што наоѓаат дека не постои подобра корелација од оваа една најпроста бројка, метрика, која што се нарекува VO2 Max и колку долго личноста ќе живее. И што е поважно, колку квалитетно ќе живее во долговечноста. Од тој аспект, за мене ова е една од најважните епизоди и теми кои што ќе пробам да ги разглобам. Ама еден дисклеймер, ќе пробам да разглобам за луѓе кои што може би и не толку многу се информирани за оваа тема или пак по-конкретно ги интересира баш оваа корелација. Зошто е па толку голем предиктор и зошто е важно луѓе да се посветат малце повеќе и кои се начините за како ова да се подобри. А секој што е малце понавлезен у спорт, тој веќе знае што е VO2 Max и работи активно на случајот. Ако чека на нас, значи не работи активно на случајот. Најпроста дефиниција за VO2 Max е максималната стапка на потрошувачка на кислород што може да се постигне за време физички напор. Тоа е у било која дефиниција, медицинска или не, максимална стапка на потрошувачка на кислород во физички напор. Е сега, бројката е едноставна. Има различни протоколи за тестирање и обично се многу тешки затоа што мериме нешто што е максимално. Дали е на точак, дали е на тркачка лента или какви се не медицински протоколи. Важно има многу прецизни начини како да се мери ова и како што реков, многу технички длабоко нема да навлагам, за тие што не слушаат и гледаат, доволно е да знаат дека има и кај нас. И у Скопје, у Македонија. Мислиш Гармин добро го мери?
Не. Не е добро? Не. Ова е се естимација. Мислам дали горе доле. Си го имаш тестирано или не? Па плюс минус 5% ако ти е задоволително, тоа е окей. Плюс минус 5%, па да, ја би рекол и 10% да. Ако си со heart rate monitor, мислам дека уште попрецизно ке. И ако имаш 2 години дата собрано од разни активности, најубаво тркачки, а после велосипедски. Тоа се најдобрите предиктори, ама поентата со ова е Garmin располага со милиарди субјекти во својата база и многу лесно статистички може да удри една равенка, една математика. Да. Океј, ти на 10 километра гледам дека мериш толку, е па успоредба со другите 100 милиони луѓе во мојата база, некои мереле, некои не мереле, толку ти е, и од тој аспект окей, може да мери доволно прецизно. Што е поважно е како и да мери, ако си го наблюдуваш доволно долго, ќе приметиш дали паѓа или не. Да. Така што како и да мери, ако ти расте, на конјот си над просек, далеку над просек. Ако паѓа, запраши се. Ако си е темпо посветен атлета или или чисто ти информира како тоа го прават вистински лабораториски, постојат тестови што се прават и кај нас, и тие се медицински протоколи, те врзуваат на маски, те боцкаат, те чудат, те прават, и тоа е многу тежок тест. Оти стварно се работи до отказ. И различни маркери на секоја минута мерат. Нема лажги, нема прв. Е, сега што е финтава. VO2 max, самата кратенка, веќе едно негде кажува. Значи, V е за волумен, O2 е кислород и макс. Значи, волумен на кислород. Така. И бројката што ја добиваш, што е убавината на овоа, е што секој човек у секое време си има некоја си бројка. И таа е лесна за памтење. Единицата мерка е мили мол по килограм тежина на тралала. На волку крв, нешто како. Да, поентава е што да, милилитри на кислород по килограм тежина по минута. Аха. И сега, затоа што има тежина во равенката, ти можеш да манипулираш со оваа бројка ако манипулираш и со тежината. Муабетот е, колку многу користиш кислород? Ама ова не е толку наивно и едноставно колку што звучи. Сакам неколку минути да посветам, да разглобам кои се различни сегменти, кој е патот што кислородот од атмосферата треба го помине за да дојде до твоето активно работно мускулно ткиво. И за тоа е ова најдобрата бројка и предиктор. И ќе стане јасно се ако ќе ги објаснам кои се работи од организмот треба оптимално да работат за оваа навидум едноставна бројка 30, 40, 50, еве некои примери елитни атлети Tour de France или овие ровери што се... Тие најголеми имаат. Да, Tour de France, Marathon Runners, овие нордиско скијање, ендуранс атлети. Нордиско е исто, да, да. Топ 1 или да. На 85, 90. Mm-hmm. Реал. Тоа се поединци еднаш на популација. Ти дека имаш стигнато, не виш? Ја имам стигнато, кај... Тоа ќе измерено нема. 70. Што збориш? Да, ама тоа лесно го губиш. Добро се. Ама ова ми е мене атлетска, од атлетика времето. У сайклинг специфик го неам мерено. И не му верувам на Гарминот. А на Гармин колко ти века? 65 нешто така. Добре, 65 сега. Пред 2 години на тракчата. Мене чадеш 8-49. Да. Ама јас паѓам у... Да, не сум елитен. Јас сам ендуранс. Интермедијат. Топ 0,1%, например. Арно малце. Муабетот е што... Во тој ранг се бројките, значи 30, 40, 50, 90 е победникот за нормални луѓе, више за рекреација. Еве добра прилика, ќе искочи сега на некаде на екранов, има една табела референтните вредности по пол и по возрастна категорија. И
што е, што се смета за ниско, што е за подпросек, што е надпросек и што се високи или елитни. Ти си во 30-39. 30-39 имам? Тук, да, така. Добро. 40-45 е above average. Па добар, сум ја бе 48. 46-52 е веќе висок. 48. Ова, споредбено со age group. Average популација, че просечна популација 33 годишни луѓе. У 33 годишни луѓе. Мојот макс од 70-тина е измерен која бев под 29. И нормално, добро, тоа е нереално. У било кој, мислам, според табелава, јас сум у елит. Ама ти кажувам, сега ми покажува, мислам, ми покажуваше 65 и реално знам у каква форма сум, сега сум испод 60. Ама може негде 55-67. На фитнес ејч, колку ти вика дека ти? А, си го видел? Испод 30 сум и не мрдам. 27 сум више од која сум 27. Ја не ја мрдна тоа, 27, више 13 години. Топ. Ќе видите, еве, тук ше еднаш ќе се покажа табела, тоа се некои референтни вредности. Е, сега што сакав да разглобам повеќе. Кислород у атмосфера треба да влезе у телото. Ние го внесуваме, пак тоа не е толку едноставно. Имаме зборено други епизоди како и на тоа, ако си ептен висок перформанс атлета или ако ти интересира малку повеќе, можеш да размислуваш да како дишаш. Ако дишаш на уста, дишаш генерално плитко. Ако немаш развиена диафрагма, пак. Пластично да го представам тоа, ако е бели, ако се белите дробови, не знам, од тука до тука и како доаѓа кислородот од уста навака, како да овие првиве неколку сантиметри ги користиш од белите дробови. Ако дишаш на нос, посебно за време на тренинг, ако дишаш на нос, тоа автоматски ти ја активира диафрагмата многу подлабоко и автоматски, буквално на принцип на вакуум, само го вовлекува, значи диафрагмата, мускулот, затоа што имаш контрола на контракцијата на диафрагмата, она само прави вакуум и ти ефортлес внесуваш кислород најдлабоко во белите дробови. Тоа е првиот чекор, значи, како да влезе кислородот. Тука одма имаш разлика во тренирани и нетренирани луѓе. Неразвиена диафрагма, не дише на нос и тако далје. Ај сега веќе влегол кислородот, имаш апсолутен белодробен капацитет. Пак, разлика во нетренирани и тренирани. Колкав волумен на воздух може да собере во твоите бели дробови. Тоа не е се, продолжуваме дале. Откако влегол, како дифузира кислородот од бели дробови во крв, преку алвеолите. Значи, ти, човек може да има, да е роден со голем белодробен капацитет, ама е нетрениран, па има просечен број на алвеоли. Ако е трениран, има поголем број на алвеоли и поголем процент од алвеолите се спремни за работа. Таму има капиларизација на крвните садови и од таму го прима кислородот влага во крвта. Значи пак, ова се се посебни стадиуми на патот на кислородот и ти во секој од овие има ненормална разлика од тренирана и нетренирана личност. Влага у крв. Кој го носи? Црвени крвни зрнца, хемоглобин, здрава крв. Пак, разлика од нетренирани и тренирани е број на црвени крвни зрнца, на хемоглобин, на железо и тако далје. Ако имаш масти, ако имаш талог на масти, ако имаш артеросклероза и what the fuck, што све не друго може да имаш на крвните садови, прво него не се лепи молекулата кислород на крвните клетки, второ, и кој ќе се залепи, има обструкции при протокот, затоа што ти се затнати двените артериите. Идеме далје. Ти сега си во некаков физички напор, што значи некаде у твојот мускулно-скелетен систем сега има потреба од тој кислород, и тоа е тоа што го викаме активно ткиво. Тоа е ткивото што го бара сега кислородот најмногу.
Што значи таа крв са, што, ја, што го носи кислород, треба да дојде до ткивото. Која ќе дојде на сличен начин како со алвеолите, како од крвта треба да премине во мускулно ткиво, во мускулно влакно. Пак преку капиларизација. Че го носат големи крвни садови и како се ближи се поблиску до активното мускулно ткиво, толку по-ситно се разгранува крвните садови и тоа е пак ненормална разлика од тренирана и нетренирана личност за колку е разгранета капиларизацијата на крвните садови, односно колку малецки и ситни пипци навлагаат во самите мускулни влакна. И кога веќе они се баш во мускулните влакна, на последната фаза од патот, таму сега кислородот се дифузира или инфузира, не знам, медицински како се вика, од крвта директ во мускулното ткиво и што е најпоточно, директ во митохондријата. И митохондријата е таа која што ќе одземе кислородот и заедно со шекер, гликоген, масти, што и да е дошло да се користи за енергија, се спојува, кислород гори, ослободува и е таа енергијата. Сите овие фази подмачкана машина. Е подмачкана машина и во секоја од тие може да си добар у едното, да не си добро у другото, па наредното, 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 ама во било која да е мала пречка, целиот ланец е нарушен. И сега, здрав, просечен човек на колку да земе? 40 годишна возраст. Еве ја табелата пак. Ајде. Маш на 40 годишна возраст. Просек е 38. Жена 31. Тоа е просекот. Апсолутната вредност за 2 од 2 макс. Наредната информација е таа која што се надевам дека ќе ја спои цела оваа теорија со пракса. А тоа е, секоја физичка активност има своја асоцитивна потрошувачка вредност. Односно, пример, качување скали чини 16. ВО2 макс. Аха, волку треба да ти е минимум за да можеш да го исполниш качување скали. А, така. И значи, уште поубаво, колкав е твојот ВО2 макс во споредба со 16? Ако си просечен човек на 40 годишна возраст, качување скали е 50% од твојот максимум. 38. За жени, добра е. За жени, да. Тука повеќе не. Од 50% е за жена. За некој е повеќе од 50, ама во таква рамка, голем... во таква рамка сега сакам сите што не слушате да почнувате да размислувате за работите што ги правите. Ни секој дневието. И тука е тоа како ова практично влијае на вашиот квалитет на живот. И ние земавме... Да, некако изгледаш. Ние земавме middle age сега. Просечна средовечна личност. На таа просечна средовечна личност, качување скали, се веќе 50% од твојот максимален напор. Ти си веќе на пола од својот капацитет. Успоредба со некој што е во далеку над просекот или елитна категорија. 50+. 50+, збориме за мачи кашлели. Четвртина. Четвртина од твојот максимален капацитет. Ете допира. Најпоразувачката информација е што грубо со секоја наредна декада од животот ВО2 макс опаѓа за 10%. Ту. За 10%. 10% декада. Еден од година. Така. Грубо. Тоа проста математика е веќе на луѓе 60-70 години. 32, 28, Еве ги ја има табелата и над 80. А над 60 колко е простечно? Кај мажи? 29. 60, до 69 години е 29-30.
просек. Се ѓоре да го ставам 62 годишен. Да. Преку 40 лесно има, значи. 17 до 17, 9 е 24-25. Ау, колко... Просечен. Просечен. А далеко од просечни се на тие луѓе, на тие години. Ова е просечен здрав човек. Нек ти текне само на колку се од фазите на патот на кислородот. Леле, има обструкција. Нашето општество посебно негативно работи, активно негативно работи. Што со нездрава исхрана, што со цигари, што со загаден воздух, што со алкохол, што со нетренирање, што со антитренирање. Секој од овие, они се далеку под просек. Затнати крвни патишта. Затнати крвни лекарства, лекарства милион. Ау. Така. И, ама дали ти станува сега јасно хора? Зошто постари луѓе у Македонија на улица која ги гледам, веќе не знам. Жив мртовец. Ама жал ли да ме фаќа, греф ли да ме фаќа. Многу јасно ми е станато како од пет скали да се пред смрт. Буквално. Значи уште еднаш, на 17 годишна возраст, што е само што сте влегли у пензија, на вас, пензионери, просечно здрави, качување скали е скоро максимум од вашиот капацитет. Ле. Што е со гушкање внуци? Ај гушкање, кревање врат? Што е со кревање внуци? Што е со... Друго бара тоа. Што е со идење по скали, идење у продавница, враќање од продавница, со кеси, одење по скали. Тоа е бејзикот. Внуците дошле на гости, си играш, се правиш... Си игра, кревањето не доаѓа во обзир. Убав, благороден ден, кој што би требало да го живеете глатко. И со задоволство. А ако сте просек, на вас ова ви е скоро максимално максимален капацитет. 2-3 дена вака, и вие си наталожувате стрес, да. Вие немате време кога да рекавер. Кога да одмориш од тој невиден напор. Јас сега да генерирам 100% од максимален капацитет. Јас, истрениран атлета со може би 60 ВО2 макс на 40 години, треба да идам на трака. Да. Или да идам да се тестирам. Да те туркаат. И неколку дена после тоа ќе биде, не ме чепкај, одмарам. Лајт тренинг, нешто ово оно. Леле. Максимален капацитет на 17 годишен македонски пензионер е идење до продавница, качување скали и играње со внуците. Како да направил трка е тоа споредба со мене. Па 2-3 пати така и ете го и чао пријатно, така. Да, а пред тоа што немал никаков тренинг и рекаверито како е поспоро за тој човек. Не ми се ни навлага. Нек си размислат сите што не слушаат. Може би не слушаат у моментов пензионери. Ама имаат луѓето баби дедовци. Се надевам вие што не слушате, имате баби дедовци кои што ги сакате. Кои што ги сакате и сакате да чуете оваа информација, затоа што допрва следат многу оптимистички информации. И ова може би вреди да го повторам неколку пати. Без разлика на возраста и без разлика на предходната историја, секоја личност без исклучок може да ја подобри оваа вредност. Така е. Да повторам. Без разлика на предходна и медицинска и спортска историја, и антиспортска историја, и наркоманска, и алкохоличарска, и секаква, без разлика, без исклучок. И без разлика на возраста, 60, 70, 100, доколку не сте хоспитализиран или хоспитализирана, оваа вредност се подобрува. И како конкретен пример за веќе направени истражувања, како доказ дека ова е точно, се јас ќе издвоив три, затоа што ми падна во очливи, а вие истражувајте си. Срчувајте. И тоа,
може да се подобри до тој степен за во својата возрастна категорија да влезете во топ 20% од популацијата. Не некој си просек да задржите. Со соодветна тренинг програма, група 74 годишни жени следеле тренинг програма 12 недели. Значи 4-3 месеци. Го подобриле својот VO2 макс за 12%. 12 единици или проценти? 12%. Значи ако имале 25, 29 имале после, односно да. 30 за 6 3 месеци. На 74 години. Да, сериозно. Така, евеа пак табелата. Жена 74. Дајде просекот да го видиме. Пластичен. Просек е 21-22. Значи 2,1 подобриле. Значи, 10 и 20%. Значи влегле во надпросечна вредност. Што значи, ако предходно... Подобриле за 10 или за 20%? 12. За 12%? 12 недели, 12%. Аха, добро. Ама пази, значи за 3 пази, качување референс. Скали, што било 80%, да. Сега е 70%. Да, да, да. Уште 90 дена дајм, можеше 5-6% ќе подобрат. Друго истражување, 72 годишни жени следеле програма една година. А, ајде. Подобриле 16%. И The Ultimate пример. Нема подобар од ова. Во историјата јас ова неам чуено. Французин активен. Овој му се знае историјата. Си бил активен човекот. До толку активен што на 101 годишна возраст он се уште си возика точак. Доброволно се пријавува и подложува на истражување што ќе трае додека умре. Така подпишал. Редовно тренирајте ме и мерете ме дур не умрам. На 101 година он се подложил на time trial 1 саат на точак. Што? Хронометар, пуштај штоперица и пукај 1 саат колку што муеш, ќе измериме колку ќе извозиш. Извозал 24,2 километри. Чу 24 просек, ти кажувам дека е... Коректно ли ова? Ако ја возам на 101 година, јас ќе се сметам Tour de France winner. Мене сега тренинг ми е 25-6. Сегаш, average. На саат? Брзината. А возел 24 брзина на саат, аха. Па исто е. Возел 24 на саат, аха, поменал 24 км. Аха, саат време трае, јас со стотка у глава мислам. Саат време трае. Саат време, добро, добро, добро. На 101 година. На 101 година. Продолжува да е мониториран, си тренира, си возика, соодветно предпоставувам на возрасте и способностите. На 103 години. Вози 26,9, скоро 27. Он си го зголемува ВО2 од 31 на 35. 31 имал? Имал веќе на 101 година. Ови од 70-21 шо има жениве? Да, односно мажите што има 24-25. На 101 има 31? Да. Они у надпросечни 70 годишњаци на 101. Он на 101 е... Надпросек, ајде да види го границата. 60 години. Надпросечен 60 годишњачки ВО макс има на 101. Просечен 60... Добре, да. Просечен 60 годишњач. Односно, далеку надпросечен 70 годишњак. Значи, фитнес ејдж му е 60. Да, да. Ама само за тоа што си бил активен човекот. Браво. Само за тоа што бил активен, он го задржал својот ВО2 макс далеку над просекот за својата возрастна категорија. И на 103 напредува од 101? Да, да. И он... кога умира човеков? Само да повторам. Он има 31 ВО2 макс на 101 година и го качува на 35. На 103. На 103 годишна возраст. 35 не го нема на табелава више, до 80 години е табелава. И 35 е елит. Сваќаш, тоа е 13% напредок. На 100 години. На 103 години.
живее до 109 и до последен ден вози. До 109? До 109. И пак, ја ќе се вратам на тематиката на... Ти 8 години истражување му фатил да, на луѓе. Да. Ама пак на воведот на епизодата. Бројката е релативна. Што е... Тоа што сакам да се фокусираме е што прави он на 109 години. Он вози точак. Кога луѓе кај нас на 65 умира... Он не е у кревет. Не е со бастун, не е со количка, не е со кислород, не е со ништо. Он вози точак до последниот ден од својот живот. Ама колку години тренирал во животот? 100. Цел? Цел. 100 години у тренирал. И поише. Ако јас сум ова, ја почнав на 6-7. Е па тоа, 100-103 години. Да. Колку вежбаш 100 години? Толку, да. Он буквално вежбал 100 години. Чува се конкретните примери. И се сигурно ве интересира како да се поправи. Пред да го кажам конкретниот протокол на тип на тренинг што директно атакува на VO2 max капацитетот, морам да кажам дека заради сложеноста што ја објаснив преска, немој да мислите дека треба само овој тренинг да го правите и ќе оподобрите VO2 max. Не. За многу од вас кои што не сте со години истренирани, ова што сега што ќе окажам е далеку вон вашите способности, ич не ни пробувајте, ама имајте го како за цел, да ако се насочите малце, се фокусирате малку по-структурирано во наредните 2 до 3 месеци, со останатиот тип на генерални општи тренинзи, да се доведете себе си да сте бар у состојба да го правите следниот тренинг. Следниот тренингот наједноставно се памти како 4x4 протокол. Така се вика тој, 4x4. 4 минути он, 4 оф? Така. 4 сет. 4x4 се однесува на 4 минутен интервал, повторен 4 пати, со 4 минути одмор измеѓу. После секој, да. Многу важно, секоја 4 минутен интервал треба да е колку да не можеш повеќе. Чеко ќе ги завршиш тие 95% од макс хартре. Да. Првата минута да ти е комотна и втората више Видис. Незгодно. Со тек не мора да објаснуваме како што, ако некој се нафаќа да прави. Задната минута е многу гадна и не ќе се заебе еднаш, ќе се заебе два пати, ќе се заебе и после 10 пати ќе знае како да почне. Па да не се заебе, првата минута ви е многу гадна, сте претерали. Ако што туку почнувате, не ни го правите, правите 3x3. Правите 2x2, кај се брза, шо се прави еднаш неделно. Да. Ако со едноставна прогресија, ти за 5 пати ќе доеш до ова. Ти почни 2x2, 2x3, 2x4, 3x2, 3x3, 3x4, колку 6 набројав. И ете ти го, 4x2, 4x3, да. 9 недели, ти од 2, ете го кажеш, од 2x2 си дошел до 4x4 со многу едноставна прогресија за 9 недели. Ама многу сакам да посочам внимание на ова. Не се фаќете за ова, еј готово, ај од утре VO2 max ќе правам. Сите тие ствари што ги набрав преска со кислородот како патува, од други фактори се поправа. Експлицитно ги набројав само за да имам на што да се навратам цело време за да го посочам следново. Било каков тренинг, тренинг програма која што опфаќа и кардио, најпросто кажано. Абе, хит. Најпросто кажано, какво и да го правите. Кардио ли го викате, джок ли го викате, хит ли го викате. High intensity. Што и да правите, ама не е тегови. Предпоставувам дека правите еднаш, два пати, три пати така низ неделата. И еднаш, два пати кревате текчиња, правите вежбички, може би скокате, ово оно. За некој што од општо здравје сака си тренира, ако веќе сте така, се што треба да направите е на тој кардио делот, малку само понамерно почнете да го правите, малку пофокусирано, со единствена цел, ај за 2 месеци да почнам да правам VO2 max. И што тоа значи? Почни да мериш. Ако имаш навика хит да правиш, и денес правиш 10 минути, кажи си,
Кажи си, ај оваа недела ќе правам 3 пати, 10 минути, 12 минути, 14 минути. Па наредна недела ќе правам 14, 16, 18. Не, докако ќе доеш докај 3-40 минути, да можеш да држиш солидно кардио, качуваш скали, качуваш планини, трчаш на кеј, што и да е, кога доеш до тоа ниво, да трчаш солидно, да праиш солидно кардио, на нос, ако сте наслушале предходни епизоди, 3-40 минути, тогаш сте во состојба да почнете со VO2 Max, Max протокол и не ви треба ништо поише од еднаш неделно. И пак, кај се брзаш, ти да, веќе си одбрал да живееш вака, кај се брзаш, пред тебе животот, дали имаш 17 или 17 или 100 години, кој шо ги кажавме примериве, 12, подобрување се неминовни. 12 недели не се ништо, почни со 2 минути, 3, 5, као се осекаш, протоколот е тој, го објаснивме, и 74 годишни жени за 12 недели, 12% напреднале. И терајте си го тоа, и многу лесно ќе влезете во топ 25% од популација. На вашата возраст. Уште една информација тука сакам да споделам, а тоа е мојата лична фрустрација, што често луѓе пробуваат контрааргументи да прават на нашите non-negotiable, ма не дискутирам и сите такви силни ставови што ги имаме. Фарно? Е кој ќе ни кажат, па не знам, сме зборале за пулс, сме зборале за ХРВ, за пулсумирување, сме зборале за крвна слика, за разни ствари и секад, например, мене и тебе, стандардите ти се, ни се многу високи. Ама ја не мислам дека се високи, ја мислам дека се нормални. Ја мислам дека моето е нормално, твоето е нормално. Така треба би. У смисла дека така треба да биде. Оти ако се... ако се посочуваме ние со референтни вредности од просечна популација, тоа е просек. Тоа е просек, и еве рековме што значи просек. Во пензија, качување скали е скоро максимум од твојот капацитет. Не ќе да сум у тој просек, извини, друже. Да, ако знам дека човечкото тело може нормално да биде дупло појако од тоа, ве молам, не ми користете референтни просечни вредности на популација, за да ми кажете дали стандардите ни биле преголеми или прениски и дека сме биле преригорозни. Не. Зашто не би изведел максимум телото, не свој? Има, бе, има човек што ќе отиде на доктор, мислам, сигурно ти е јасен примеров, и јас доктор, знам, и медицина, и сите, ќе отиде, ќе му види некоја вредност на три глицериди и ќе му каже, абе, добар си. Зашто? Затоа што просекот е толку. Ќе му измери белодробен капацитет 2 литра, ќе му каже, абе, добар си. Зашто? Затоа што просекот е тоа. 80% за тоа. Маст, у джигер, у вена, сваќаш, сите елементи што ги кажав, отиди на доктор, ќе те измери, ако си просек, ќе ти каже, немаш гајле, друже, шибај. Така, сакам да го одбегнеме тоа веќе, сакам да излеземе од таа парадигма, дека кога ќе отидеш, не дека докторот е не е управо, он дошол таму да лечи симптоми. Да. Да, ти си не да крив, ти си крив што не знаеш како се превентира пред да дошло до симптоми. Дали не си учел, дали си неинформиран, си паднат од Марс и мислиш дека со кафе и ракија ќе качуваш скали на 18 години, како и да е докторот, тоа е друга прича, дали он треба да е инволвиран во овој процес, он гледа табела, те мери тебе, друже, ти си у просек, поздрав, не му губи време, има други болни. Да, со предност. Шо... Ама сте... тоа не треба да ти е тебе оправдување за ти да продолжиш со твојот просечен живот, за тоа што си у просекот на табелава. Оти пак ја повторам, ако си у просекот на табелава, ти у пензија, еден најобичен убав ден ќе ти биде максимум од твојот капацитет. Неколку такви денови и ти си го кратиш животот. За жал. За жал. Како да се поправи, спомнавме еден куп други епизоди ни се на оваа тема, ама тоа е отприлика така некоја теорија и мој обид да пробам да спојам некои практични примери со оваа теорија и зашто ја мислам дека ова може би една од најважните епизоди
Затоа што ја овој неколку пати и на други мои гостувања, на други подкасти, не знам дали на нашиот го имам спомнато, една интересна мисла што стварно често ја користам низ разговори со секој, замисли си ја последната декада од твојот живот, како сакаш да ти изгледа и што работиш денес на случајот за да ти биде таква декадата. Ако мислиш дека ќе си играш со внуци и ќе си идеш по продавници и ќе си шеткаш и тако далје, грешиш. Посебно у нашево подземје. Абе, види ги бабата и дедоти. Ја немам. Ја уште една баба ми остана. Ама сакам да кажам, види ги на 60, на 70, на 80, како ни изгледаат, како ја праѓаат пензијат. Дали сакаш ти да праѓаш? Нистојот начин, ако сакаш, праша ги шо праеле. Да. Ако не сакаш, праша ги шо праеле. Искоригира ги ти работи, тоа е многу едноставно. Ете, а мајка ми 62 има години, 63, 62. Доа ју сала вежба кросфит. Гјоре Костовски, еден од нашите најрани гости кунг-фу, има 62. Човек, така крпетина. Абе, барабарс ги бој праи, ја и Гјоре праиме One Rep Max Shoulder Press заедно. Дај со тебе ќе правам, викав ја да слаби мис. И 60 кила дига Гјоре. Ето ти. Само со раце. 60 години има човек. Зашо правиме мовет? Ја нормално него дека ќе го гледам ко пример. Да. И си го прашаш цело време. Абе, ова докај, ова докај. А, на 60, ова е по-друго. Ама имаш човек, кога гледам шо прави? Дедлифт, дига 100 кила. Да. Се 60 годишен човек кој ќе каже у короната, ја века, мајпа, добро да умреле тие постари. И кога ми кажа... Дедлифт треба 100 кила. Абе, мајка ти има 60. Уу. Знаеш, се свестиш малце, чекаве стона. 6 годишни луѓе не се толку стари више. Као, мајка ми има 60. Ама тоа си видео како личи бе човекот. Ѓоре има 60 години, он би спаѓал во тие постари личности што јас сум ги перцепирал во тој момент. Ама, да. Не е. Па не е, затоа што биолошки не е. Не е. Ти го осекаш биолошки. Да. Не ти резонира со 60 години. Машина, ко боли кук и шија со ова она, се, голема работа. Да. Ќе замени трчање со точак, ништо страшно. Да, бе, ама да. Не се дава КН, стомак. Мора да има и кардиоваскуларен елемент у тренирањето. Вие многу јако што последно време си правите дури и да е спонтано. Си венчиња, да. Да, дури и да е спонтано. Не намерно, ама ветера гледам, да си го работите тој кардиоваскуларен систем. Да, и тоа е у работа што никад не си ја правил. Ти има едно истражување, ти што го најде? Да, кај кросфитери. Да. ВО2 максот изненадувачки не толку висок. Да. Знаеш, капацитет ова онама. Швајцарија направиле. Ќе дојдеме до тоа и зашо. И вистинскиот тест што треба да се направи. 30 жени, 30 мажи, елит левел. Семифайналс или кросфит геймс. Значи баш. Елит перформер. 30 жени, 30 мажи. Значи, све се направи. Преку серија тестови, или онај на точак од класиката. Ама класичните? Да, точак. Класичните за ВО Макс, за 2 Макс. Точак воздале овие. Најдобриот од тие бил 56 кај мажите, кај жените не се сеќавам. Ке ми извините. Е сега 56, ти кажа тебе денес колку ти е на Гарминот? 60. Да. Зборуваме за елит левел. Елит левел кросфитер, да. Кросфитер што е елит фитнес. Да. Елит левел. Кој што ме јаде у секој можен погледу се. Што е 0,1% од 0,1% на планетата. Да. И 56. Е сега, нели зборнав ми преска, тоа... Според мене е адаптација на тело на одредена работа. Да. Као што е точак. Колку често кросфитери се на точак. Подобар тест би било оној Death by Burpees и Thrusters. Да. Една минута еден брп, еден трастер. Минута два, два со два. Минута, а мислам и на самото истражување го спомна тоа. Дека да. Им текнало, дека... А, би било подобар, како да. Брпис, извини, трастери и сгибови, не и брпис. Да. Трастери е со шипката тука да чушнеш и да изфрлиш на глава, тоа да. Еден, сгиб е сгиб. Да помине брата, си справат лакти. Го даде овој дечко, што го кажуваше како идеја. Мислам вика дека кросфит тип на сетинг би било подобро да ги тестираат, бидејќи они се спремни за тој тип на сетап, као што байкерот е спремен на точак, да. И не го тестираат на трчање,
Види. Трчачот исто така мислам дека не му ги прават на точак, него на трака го прави тоа. Али на точак најпрецизно го дава, затоа го прават на точак цело време. Менталниот аспект е најважен. Кога го прават во лабораториски услови, добро. Не можам да опишам ја колку е тоа тешко. Не може... Од ни... кој аспект, зошто? Физички е тешко за тоа што одиш до умирање. Знаеш дека ќе одиш all out за да. Во име на тесто да се направи. Да, да, и за тоа што си дошол више да се мериш таму. Леле, ти знаеш дека ќе го јадеш. Знаеш дека ќе јадеш, се припремаш психички е, добро. И ако го правиш правилно, го правиш до телото да се откаже. Така, така, така. Значи, не, глава да се откаже нешто, 6%. Нешто стварно ќе откаже, ќе ти се стемни, ќе... Нога нема да ти трчне. Да, они имаат безбедносни јажиња, сајли, да, оти стварно до колабирање се оди. Е, сеја, ментално, оти ова е... Замисли ти сега да треба да правиш нешто, што знаеш дека ќе оправиш до смрт. До телото, да. телото во само одбрана ќе се спречи за да не го убиеш. Ти идеш да, буквално, да. Ја идам сега да го убијам моето тело и тело во има одбранбени механизми, ќе си се откажи телото. Ама ти мора психички да си у тој стејт, да. Така? Е па ако веќе се решиш да си во тој стејт, дали не е најдобро да тоа го правиш во тоа што ти е најпознато? Така е, апсолутно. Е, тоа е менталниот аспект на тестот. А од тој аспект мислиш ти? Од тој аспект, кросфитер никогаш нема на точак да го даде максимумот. Колку сака он нека рика, он психички не може да се дое, тотално непознато мое ово. Нема искуство, кај да знае? Тотално непознато. Нервно, мускулите, тој тригер на уклучување и исклучување, то, знаеш, колку е... ненормално непознато, така што од тој ментален аспект нешто што е налик кросфит вежба ќе даде многу подобри резултати. Сигурно, да. Бар 10% ја би качил на бројки, вешо ви ги кажа. Тоа не речам и повеќе. Да. А замисли го по овој байкеров да го ставиш во тој сетап кросфитерскиот, па 40 нема да изгледа. Тука е проблемот и со твојот гармин. Ти колку рече дека ти кажа? Ти откај знаеш колку имаш? Сум го придал, ама го лупаш тоа од Гармин. Немаш мерено. Гармин, така. Немам. Гарминот, мислиш дека има база од кросфитери? Нема бе, јас на така? Кардио го пуштам. Нема. Така? И како бе ти ке ти измерион на тебе? Абсолютно. Јас ти кажам сад о чо кажу. Минимум 10%, ако не и 15-20, ја би ви додал. Затоа што па ја од лично искуство знам луѓе колку како се спремни и ги асоцирам со тие вредности. Ти не си 48, брат. Си 55 минимум. И мојата адаптација на точакот ќе биде многу полесна, него твојата у кросфит светот. Не викај два пати. Што значи адаптација? Епа да правиме трастери изгибови или да возиме точак. Јас подобри резултати ќе извам на точакот него ти на ова друго, на мое. Не знам. Кој се пуштиме по горница? Премногу непознато ти е бе, човек. А ако ме ќе трпам ја? Ми е позната болката. Ме боли и задишен сум. А килажата ќе дигнеш, ова е скил, мора згибови да направиш. Ти лично може би масло да. Масло фатиг може би ке имаш. Мускулна издржливост. Да, ја не можам тоа да го правам. Кросфит е, Вео Макс е, Вео 2 е еден од 10 модалитети што тестираме. Еден од 10. Значи јас сум на 10% од модалитетите. Да. Од твојот еден. Затоа ендуранс атлет. Е, са, ти лично уште по-добро би се адаптирал заради веќе што имаш малце искуство, што трчате, идете ваму таму, тоа е огромна предност. Сигурно. Е, ама спомна, не знам на листово истражувам, вај листово сме огледали. И оноа анатомската разлика. Со големината на мускулите? Е, да. Заради фокусот на снага, вие имате... А снага одзима од ВО2 и обратно? Тоа нека е под знак прашалник. Ама еве како може да влијае на вредноста на ВО2, а тоа е во оној момент кога последната фаза на кислородот, кога од капиларите треба да премине во активно мускулно ткиво, нели тие капиларчиња треба да влезат низ самите мускулни влакна. Да. Мускулните влакна на ендуранс атлети се потенки, што значи по-блиску се испреплетени
Аха. Капиларите со мускулните влакна. Аха. Ама твоите мускулни влакна се дебели. Иако се со исти број. Така, ти имаш 4, ја имам 4. Моите се колку овие прсти, твоите се мускулни влакна така, дупло поголеми. Колку два прсти. Во тие големи, зголемени мускулни влакна, истите капилари помала допирна површина имаат за да го пуштат кислородот. Така. На помалце места има кај да се допрат, затоа што да. Е... Сакаш? Ама и овој повеќе пие мускулов, големиот. Нема што да пие, тоа е. Знам, тоа повеќе е. Потреба за пие ги. Да. Билдери е како се гасат одма... Е сеа па, затоа што е strength oriented, па заради зголеменото мускулно влакно имаш поголеми резерви за гликоген. И затоа муеш толкави снажни на фосфатниот систем, так, работиш так. На АТП, на она експлозија, на сите тие работи. Тенко мускулно влакно, колку може да се обере, сајаш? Апсолутно. Тука се тие се, ама тие се два елементи, зошто навидум кросфитери имаат според по-ниски VO2 макс вредности. Прво затоа што тестот не е оптимален, а второ и да дојде до оптималниот тест, стварно ќе има помала вредност од ендуранс атлета заради... Секогаш ќе има. Да. Он е специјалистот против ова, ние специализираме да не специализираме ништо. Да, затоа што... Сегде си просечен. Буквално, ендуранс атлета буквално специализира во транспорт на кислород. Да, бе. Целиот систем го се тренира. Тоа е борбата там. И белодробен капацитет, и алвеоли, и капиларизација, и крвни садови, и крвни клетки, се во врска со спортови на издржливост е оптимизирано за стапка на потрошувачка на кислород. За разлика од вас, кај што имате и елемент на снага. Ше... Не прашувај колку елементи. Милион. И мускулни издржливости, 300 чуд. Али па Вео Макс, односно бројката на Вео Макс, тоа овој многу добро го имаше кажано Едриан Бозман, као зошто секоја година мора да се заслужи капацитетот, односно местото на CrossFit Games, многу порано, 2011-2012. Еднаш или два пати имаше шампионот, добива директен тикет наредна година. Добре. И Рич Фронинг, од 2011-2010, нешто беше така, првите тројца одеа на 2011 директно, нешто така беше, не секам. Ама, отиде една година директно и победи, он пак нема врска. И имаше некој мини документарец на CrossFit и ми кажа, Едриан Бозман е хед коуч, секојаш, 15 години. И вика, ако ги земеш најдобрите два макса, и вика, ако ги ставиме на кантар, односно на бројка, не победува оно што е поголем. Затоа ја трчаме трката. Затоа ги правиме тестовите. Затоа вика, шо вика, ајки ги измериме Вео Макс, ти имаше најголем победник, се вика, најфит. И ова не само за кросфит, општо се за све, за он збореше за why do athletes run the race, демек. Да. Шо е поентата ако е така, дај да се измериме, и готово. Фактори има милиарда, да. Тука за спорт специфично психа, толеранција и мал милион работи, да не навлагам у тоа. За спорт специфик има тука каде. Како што реков, ова е твојот максимум. Да. Ти за да дојдеш до твојот максимум у главата треба да си малце. За ти откаже телото пред главата? Да. Малце да, повише да, треба. Да. Тоа е посебен вид на ум е тоа. И за тоа некогаш и како се вика, то ние фаворити и не фаворити? Underdog, како е на македонски? Заборев. Тие што не се фаворити, затоа некојаш и тие победуваат. Така да, иначе според коефициентот у кладилница ги даваме дали. Фолја, желба, сите тие фактори си влијат. Ама, ден на тркање. На страна компетиција, не од мора... Од аспект за просечното. Да, значи, постои VO2 max како бројка, ја дури за општата популација на која што така некако ја посветив оваа епизода, би ви рекол да не си ни замарате со бројката. Може ви имате Garmin, може ви естимира, може не, и не ја ни мери. Ама знај
дека ако тренираш тоа што спомнавме, малце кардио, малце снага, добар си. Добар си и тоа многу си добар. Во топ 25% си добар. Имам тука запишано за... Прашање за Томе. Тоа е следното на крај. Elite performance versus low performance performers во VO2 max. Збориме за бројки. 80% понамалени ризици за смрт, болест имаат во однос на low performerите. 80% повеќе ако си во горната, односно во солидната граница на, на твојата на VO2 само да си max, надпросек. Да си надпросек, 80% повеќе имаш шанси да не се разболиш од овие други. И луѓе што се удолните 25% на VO2 max се еднакво у иста лоша состојба и да не се болни како луѓе што имале као пушачи што имаат срцеви заболувања и тип 2 диабетес. Ако си удолните 25% од VO2 максот во твојата старосна граница. Ако си у таму, ти најверојатно веќе имаш нешто да ќе го кажав, ама не знам како го направил, ама еве ги. Луѓе 25 VO2 имаат исти life expectancy како пушач, да. Луѓе со срцеви заболувања и type 2 диабетес. Така да ако си физички пофит, подолго ќе живееш и ова е уште една победа за спортот од многуте во низа што ги имаме у целиците. Па тоа е тоа, затоа е толку револуционерно убава оваа бројка. И еве го она, го имам еднаш кажано, ама пак, ако вежбаш и ништо друго не пазиш, поише ќе живееш, него ако све пазиш, а не вежбаш. Да. Колку е важна физичката активност. И затоа, оваа наведом едноставна и проста бројка, е најголемиот предвидувач, предиктор, индикатор за долг и квалитетен живот. Едно бројче. А многу фер. 50, 60, 30. 50, 60, многу ти... Ти си навикнат со високи ВО2. Како и да е? Ја над 50 ми ја... Како и да е, значи... Таа бројка и секојаш споредете си со качување скали. Е, тоа е многу она, тоа, пластичен пример. Тоа чини 16. Колко е твоја? Е, размисли ако имаш ти 30, што за тебе представува? Повеќе од пола од твојот капацитет треба да го истрошиш за да качиш скали. Да. Тоа е... А ако си... Не знам шо кажам. Тажно. Под просек 70-80% годишен човек, тоа е твојот максимален капацитет. Качување скали. Односно, просечниот македонец на 70 години. Просечниот македонец на 70 години качување скали... Целосен капацитет му е тоа? Испод 21 е под просек. Па баба ми е тобе. 84 има, у струга станот што го има, 6 прата има и нема лифт. Секое лето по 2-3 пати во денот. Ето ти. 84 години. Ето ти. Браво. Ја баба ми добро била у просеци ме влага топ. Живеела убав, активен живот. И здрав. Ето, сега можам прашањето да си го прашам. Ајде бе. Кога кросфит ќе почне да вечваш? Не знам зашто. Кога правив малце рисер за ОСО кросфитерио и ми текна со кокан епизодата, ти у ствари си се прелеваш у фазата на рекреативец у животот. Да. И предходно ми кажуваше дека брзо откриваш мускулна маса и дека не кажеш дигаш тегло и за не качеш мускулна маса. Да. Зашто ти пречи? За точак, нели нормално? Да. Е, сега више, која нема таа пречка, тоа ми блисна преска, да ти кажам. Прво викам, ќе опрашам во епизод. За тоа а што... А не приватно. Идам натака. Е, тоа. Задњиве... До кај пато тоа? Задњиве два месеца нема тренинг, а да не застанам и да не вклучам некаква комбинација на серии, на склекови, вратило, ланджес и некои други бодивейт. Ама ги правам, она, репс, 5 пута, 30, 100, 200... Она тотал репс ми се факјат по неколку стотки, например. Убрав. И плюс... може и да приметиш.
Зголем, не, сум зголемен, стварно. Си, реал. Ама ова ми е и... Црна мајца носиш, паленци. Свесна одлука, што од како напунив 40 години. Добро. За тоа што лесно кревам маса, ама и лесно ја губам, за тоа што кога тренирам, ја тренирам под милион сати. Така. И заради онај фактор што е со текот на годините во старост се губи lean muscle. И густина тоа, на коски. Тоа може да е посебна епизода да посветиме за важноста на мускулната маса во староста. Ама и тегови малце да убациш. Да, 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 да. Ама ме знаеш мене човек, јако ќе отидам, сакам одма да е... Јако де? И за тоа малце вовеци правам, лидин. Лидин, за кој ќе доам да... Да не... Ти почни ваму прво... Човек, памтиш која бе, лани не може еден мисоластик ми даја да правам едно вратило. Не имам унајавно шпис. Да. Првото наше видео на овој канал е јасна тренинка жари, не можам да направам вратило. Сеја немаш гајле? Ја си правам серии по 4, 5, 6, 7, 10, 20, сакаш. Сигурно ластик со тебе не носиш? Нема какви ластици, ги правам и то. Вака, и вака, и со... Ти викам и малце и кор активирам, кревам нозе, па се одркам гимнастички ги правам. Да бе, елхолд. Сага му ке доми и ако падне вод, вратило да не се дрезилам со... Абе, добро голема работа. Добре, не е резилење, окей, сори за некои што користат ластици, ама ја у мој атлетски... Мој атлетски години тоа ми беше... Ја имам 100 склека направено, преку 30 вратило, сваќаш. Ајде со нас, тоест, не знам која снимава.